Почитувани сограѓани, податокот дека денес во државата над 500.000 граѓани или секој четврт од нас живее на прагот на сиромаштија, а над 50% од младите сме невработени и размислуваме за заминување од татковината, е поразувачки и говори многу за политиките на оваа власт. Иако веќе е извесен влезот на нашата држава во НАТО, сепак сѐ уште нема ништо од лажната вест дека Facebook и Google ќе инвестираат во Македонија. Директните странски инвестиции во Штип ги нема веќе втора година. Иако градоначалникот ветуваше враќање и задржување на младите во градот, досега нема превземено активности за реализација на истото. Затоа, градоначалникот е должен да ни одговори на нас младите. Каде се новите фабрики, инвестиции, работни места? Каде да поднесеме сиви за вработување? Зошто ТИР зоната во Штип остана само со фабриките отворени во време на ВМРО-ДПМНЕ? Зошто не се продолжи со трендот на привлекување странски инвестиции кои во Штип инвестираа 35 милиони евра и обезбедија над 2500 нови вработувања? Не отворивте фабрики, не обезбедивте инвестиции, ја потонавте економијата, а младите бараат спас надвор од земјата. Ние, младите од ВМРО-ДПМНЕ во Штип, бараме ослободување на народот и земјата од криминалната и коруптивна од народот на власт. Затоа што изминативе години не видовме ништо, освен колабирана економија и кеш афери.